Нашиот добро познат джингл, рецепт на денот, ова утро или ова понеделник, наша гостинка е Татјана Павлова, дипломиран нутриционист и за прв пат денеска ни гостува во нашата утринска натилма. Татјана, благодарам што ја прифати поканата и што си денес заедно со нас. Ке подготвиме интересни работи. Так, добро утро. Ви благодарам и на вас за поканата. Поздрав до гледачите покрај малите екрани и се надавам дека денеска ќе го задржиме вниманието со она што планираме да го приготвиме. Јас сум сигурна дека ќе биде така заради тоа што и ние на самиот старт од емисијата споменавме дека ќе зборуваме малку повеќе за интолеранција, за исхрана која што подразбира или редуцирање на одредени намирници заради тоа што може би сте алергични. Безглутенска исхрана мислам дека е нешто не знам дали е, не е помодарство затоа што луѓето реално си имаат нели проблема, ама некако е тема која што изминативе години се почесто ја слушаме во јавноста, па ете така ќе биде интересно да споделиме и добри совети и корисни совети и да дадеме фини предлог рецепти за тоа што можете да си подготвите во вашата кујна. Дури денеска ќе подготвиме два рецепти. Татјана, ајде прво зошто кога нели се слушнавме и договаравме што и како ќе ни подготвуваш во кујната, ми спомена дека сакаш малку повеќе внимание да осврнеме или да дадеме на оваа тема. Што значи да се биде алергичен на некакви намирници, затоа што подоцна ние малку ќе зборуваме и за таа интолеранција, затоа што станува збор за сосема различни работи, а некогаш се случува луѓето да ги мешаат термините. Так. Па најпрво главната дефиниција што е алергија на храна. Значи алергија на храна кога консумираме одредена намирница, а имаме генетски сме предиспозирани со ние IgE антитела и нашиот организам вообичаено протеинот од исхраната го препознава како штетен и бурно реагира. И нешто што е карактеристично за алергиите на храна, што настануваат веднаш по консумација на одредена намирница на која што нашиот организам изреагирал. Дека веднаш реагира. Осетлив, да. Да. Так. Добро, а што значи тогаш да се биде интолерантен на некакви намирници, на некаква храна? Така, убаво поставено прашање. Значи, тука сакам да разграничам, токму што спомнавте, глутен фри исхрана, сега на... За све нешто ни е крив или виновен глутенот и многу често и на своја рака го тргаме. Меѓутоа, алергијата на храна ја објаснив дека организмот веднаш реагира и симптомите се видливи. Кога станува за интолеранција на храна, малку поинаку се симптомите проявуваат. Па ете на пример доколку осетиме малаксаност после консумација на одреден вид храна. Доколку осетиме главоболка, мигрена, доколку имаме стомачни тегоби од типот на обстипација, подуеност, па дури и до анксиозност може да дојде, тогаш веќе можеме да се посомневаме дека сме интолерантни, а секако тоа ќе го потврдиме со одредени крвни параметри. Никогаш не на своја рака нешто да правиме. Да. Так. Интолеранцијата единствено се потврдува преку крвна анализа, токму, така, не може на поинаков начин. И вообичаено кога е алергиска реакција, првично се трмнува, а ништо сме каснале лошо. Да. Така да, првиот симптом значи за алергија на храна е може што сакав да потенцирам во однос на симптомите, може да биде во полесна форма, меѓутоа за жал може да се појави во потешка како некоја анафилактични реакции. Меѓутоа најчесто со некакво чешење, со некакво исфрлување. Веднаш е видливо. Видливо е потекување на усната шуплина, јазикот, чешење и така натаму, меѓутоа знај како и ринитис некој да се јави со кивање. И секако дигестивните проблеми се неизбежни. Ајде, кога веќе стартувавме на овој начин, да заокружиме и со целијакија, бидејќи и тоа е една честа состојба. Мислам дека луѓето нели делумно знаат, меѓутоа, зашто конкретно станува збор и кога имаме всушност вакво автоимуно заболување? Целијакијата е автоимуно генетско заболување, каде што доживотната терапија е исклучиво исхрана без глутен. Значи, во тој случај што ни се случува? Воспаление на цревната флора и уништување на цревните ресички. Автоматски ние кога ќе внесеме некоја храна која што содржи, го содржи протеинот глутен, организмот не е способен едноставно да ја разгради таа храна. Да се избори со тоа. Точно, да? И тука се навистина потешки симптоми, грчеви големи, така натаму. Татјана, тоа, како рековте, тоа е генетско
Точно. Заболување, така можам да автоимуногенотско заболување, да. Може да се јави во било кој период од годината или едноставно со самото раѓање луѓето го носат. Со самото раѓање го носиме, меѓутоа во било кој период од животот може да се појави. А кога се алергиите на храна, исто така возраста не е ограничена, меѓутоа најчесто осетливи се дечињата. Научниците тоа го потврдуваат дека имунитетот се уште не е доволно развиен. Се гради. Така, и поради тоа, доколку во детството сме пројавиле алергија на одредена намирница, може би во текот на животот таа алергија и ќе се смири. Али може и да се појави алергија па и на сосема друг продукт. Да. Колку често се соочувате во вашата пракса, во вашата работа со луѓе кои што ете, нели се алергични на одредени намирници, колку често давате насоки за тоа како да се нели правите претпоставувам програми за исхрана без алергени. Чист ли е овој проблем во нашата земја? За жал се почест. За жал се почест. Токму ради тоа инспирирана сум од една мајка, се надевам ке можам случајот да го кажам. Значи, ми приоѓа во една прилика и ми вели моето дете има целијакија. И сега станува збор за дете, кое што тешко вие можете да му објасните дека нештото не смее да го консумира. Од друга страна, во текот на разговорот вели интолерантно е вика на лактоза и млечни производи и има алергија на јаткасти плодови. Сега, колку и да сте стручни, свесни сте дека се соочувате со специфична елиминација на производите. Зашто? Бидејќи таа мајка едноставно во текот на денот првично што размислува што безбедно ќе јаде незиното дете денеска. Значи, кога се алергиите, интоленциите и целијакијата, безбедноста на храната е на прво место. Бидејќи сепак иако законски сме обврзани нели на декларациите да забележуваме дали има глутен, дали има лактоза и така натаму, сепак не сме сигурни колку се тие безбедни производи. Колку луѓето читаат или оние кои декларации сега прашувам или оние кои што веќе се застигнати нели со проблеми и тоа како знаат да свртат задната страна на производот и да прочитаат се до детала. Ама дали останатите луѓе, дали имаме таква пракса да читаме што се содржи производот? Па не верувам дека имаме таква пракса. Не верувам. Да, освен само некој што си има мака. Да, так. Тој што си има мака. Так. Да, мако разговорот го започнавме или овој дел со муабет, со оглед на тоа што сакавме за оваа актуелна тема да поделиме и по некој совет со Татјана. Имаме време за се, ќе ги подготвиме и денешните рецепти. Два ни одлучи Татјана да ни прикаже и подготви, затоа што и сама велиш, многу се лесни, брзи и едноставни, од друга страна се здрави и не содржат алергени. Значи, денеска целта ни е всушност да ви понудиме или да им со оглед на тоа што и ти потенцираше дека безбедноста е на прво место, да. Луѓето кои што нели се за жал се соочуваат со вакви работи, да, секогаш гледаат безбедноста да им е на прво место и она што ќе го конзумираат тие или можеби луѓето во нивното семејство да биде безбедна храна, да не остави никакви последици по однос на здравјето. Затоа и со Татјана денеска одлучивме да понудиме два рецепти кои што ќе можете да ги применувате вие во вашето секојдневие. Татјана, почнуваме со што? Со мафин? Правиме мафини во две различни верзии. Во две различни варианти, така. Зошто се одлучи за овие и што се всушност рецептите што денеска ќе не ги подготвиш? Значи, зошто се одлучив? Не ги спомнавме кои се и најзначајните алергени. Слободно. Кои што... Мислав тоа во текот на разговорот, така. Да можеме и тука. Значи, овие два вида на мафини не содржат ниту јајца, ниту млеко, ниту јаткасти плодови, значи комплетно се безбедни едноставно за консумација и лесни се за приготвување и ајде почетокот на неделата нека биде со некоја сладка варијанта. Може. Так. Ајде да почнеме со првиот рецепт. Значи, овој рецепт се состои од три вида на безглутенски брашна. Тука го имаме просеното брашно. Сега нема да ги кажам мерките, предпоставувам дека ќе иде рецептот. Да, ќе си за многу скоро ева Дрезија може да ни пуштат и да ни го пуштат Кайронот за првиот рецепт за да видите што се е потребно за овие мафини кои што се направени од три вида на брашно и не содржат, се разбира, глутен. Така. Значи, рековме брашно од просо, кокосовото брашно, ситно мелено кокосово брашно и брашно од наот имаме тука. Тоа се од прилика сувите состојки. Добро. Значи, кога станува збор за безбедноста на храна и кога велиме дека некоја намирница ја одстрануваме од исхраната, исто бидејќи спомнав за безбедноста, секогаш во декларациите мораме да гледаме дали е без глутен, дали е без лактоза, во зависност од она на која што сме пројавиле алергија. Во овој рецепт значи имаме прашок за пециво. Добра. Цело ке
Да, цело ќе го ставам, да, бидејќи во основната рецептура има и сода бикарбона, меѓутоа тоа ми е мене слично, така да јас секогаш имам со прашок за пециво. Потоа имаме пире од овошје. Велиме овошје по избор, меѓутоа јас се одлучив за јаболката. Јаболката е едноставно кралица на овошјата. Кај нас е доста, сега, да, сега да. Имаме ова пире, само сварена и згмечена јаболка, ништо повеќе. Ништо повеќе, ништо повеќе. Дека и банана има не, заради не, бојата, ама веројатно бананата ќе искористиме за вториот рецепт. Така, ова е покисела јаболка. Значи бидејќи си еве јас лично сум љубител на оние покиселкасти вкусови и сепак киселка покиселата јаболка содржи повеќе витамин С. Татјана, можеме претпоставувам на место ова да ставиме нешто друго што било што. Што друго ни препорачуваш да кажам? Може некој домашно приготвен джем? Добра. Од капини, од малини, од било кое овошје кое што си го консумираме, може и банана. Може банана, секако, може круша, значи имаме сезонско овошје сега. Токму така, да. Може било што да ставите, значи не се ограничувајте за јаболкото, иако нашиот денешен рецепт подразбира печено јаболко. Не, печено варено. Добро, може и и од печено јаболко исто да се направи. Значи две големи лажици, дури и повеќе, бидејќи сепак овие брашна што ги ставив имаат малку посува структура. И тоа е многу интересно начинот на кој што ги приготвуваме безглутенските брашна, бидејќи токму поради тоа што не го содржат оној протеин глутен, да. Не се слепуваат лесно. Што ќе ги сврза, се прашувам? Што ќе ги сврза? Токму пирето од јаболка, да. Значи, минерална вода имаме тука 200 мл. И две лажици маслиново масло. Малечки или ке... Голема, голема. Еве ми ја лажицата. Добро. Значи, во овој рецепт предвидено е да не се додава шеќер. Добро. Да, така мислам дека и рецептот така го да, без јајца, без млеко и без додаден без шекер. Додаден значи, шекер. Во случај шекер имаме природен од јаболката. Ете така, меѓутоа, бидејќи може на некому ќе му биде малку посува на вкус, јас секогаш велам да се додаде некој вид и суво овошје. За подобар вкус јас секогаш ја додавам брусницата. Да. Значи во комбинација со јаболката мене ми е прекрасна, супер, така? Да. И за да ја замениме онаа варијанта на шекер, прекрасниот рогач. Полне со антиоксиданти, така да ете... Природен засладувач. Добра. Нешто што е најзначајно за безглутенските брашна е што мора убаво да се разградат. Значи примешање ова може да и со миксер, изнежа. Да, така може. Може и со миксер, може и со миксер се гледам тоа. Гледам дека и рачно не е. Така. Еве самите гледат, они се малку посуви. Е да. Сега што игра улога што ми рековте што ќе ги сврза? Да. Имам доволно намирници што ќе ги сврзат, затоа мафината е најдобра опција кога станува збор за ваквите типови на брашно. Меѓутоа, тука многу голема улога игра и температурата и времето на печење. Добра, што ете, значи так. Конкретно за овој рецепт, на колку режната треба да се уклуче, додека го подотвуваме, бидејќи навистина процесот е многу брз. Так. Реално, ако ги имаме намирниците по дома, за 5 до 10 минути можеме да ја направиме смесата, потоа колку време се пече? Овој рецепт се пече 30 минути на 180 степени. Значи, овие брашна не сакат постепено, речи си и некој вид сушење. Така да овошјето ќе си ја направи својата, ќе си одигра својата улога, значи покрај течностите брусницата може и предходно одстоена во вода малку да набабри. И така би била повлажна, ќе се разработат и диеталните влакна и би било и нутритивно побогато. Меѓутоа доволно течност имаме тука, така да таа ќе си набабри во текот на печењето. И навистина ќе биде вкусен рецепт. Да, добро. Сакаш да кажеш дека ние со едниот сме веќе готови? Со едниот сме веќе готови, така. Добро, потоа си го ставаме во модли. Сега ние, нели, споменавме во телевизиски услови. Така. Мафините ни ги има Татјана веќе испечено и донесено, ама ќе ги видите за многу скоро, откако ќе го подготвиме и вториот рецепт. Кога ги украсувам, претежно гледам да биде тоа со некоја состојка која што е внатре во тестото. За овие мафини јас ги украсив со кокосови љушпички. Супер. Така да ќе видиме на крај како изгледа. За многу скоро. Так. Ајде сега да го следното. Овој ќе речам дека е дури и полесен рецепт. Дали ќе ти треба ова? Имам друга, не е проблем. Добра. Значи само ќе ми треба за овој рецепт е на база на оризово брашно, добра, оризово млеко, банана
И додаваме безглутенски чоколадни топчиња од темно чоколадо. Значи не содржат ниту лактоза, ниту глутен. Безбедни се за консумација. Безбедни се за консумација. Сега малку би ми помогнале во слободно, со блендерот. Треба да асистирам. Блендерот. Добро, ставаме значи банана. Бананата сега ставаме и оризовото млеко. Оризовото млеко, добро. Така. Да добиеме една убава течна структура. Колку само користиме оризово млеко? Значи, отприлика мериме со иста чаша сега во овој случај. Добра, малку е различно. Така, да. Значи, една чаша оризово брашно, половина чаша оризово млеко. Добра, значи една чаша оризово брашно, а половина брашно. Чаша млеко. Млеко. Да. Добра. И сега, значи, само блендираме млеко да. И банана. И банана, добра. Да. Ебе, јас ке ти помогнам тука со изблендирате... блендерот. Што ни е следно по тоа ке ни кажеш? Значи ги мешаме со другите состојки. Мислам дека е доволно. Доволно е, така. Смесата ми беше потечна. Така. Значи ги мешаме сувите состојки. Оризовото брашно, две лажички исто тука оди прашок за пецево, тука исклучиво прашок за пецево ставам. Е сега тука иде за сладувач. Добро, што значи во предходната во предходниот рецепт сакаше да ни потенцираш дека може да биде и сода бикарбона да. Наместо прашокот за пецево? Не, таму и двете може да се користат. Може и двете да се користат. Ако ги користиме двете по една лажичка од по една лажичка, да. Добро. Меѓутоа мене искрено и на другите верувам дека полесно ќе им биде само со една состојка. Со добро, со прашок за пецево во конкретниот случај. Добра, што ставаме сега ставаме за сладувач во оваа рецепта. Имаме, јас се одлучив за кокосовиот шекер. Кокосовиот шекер. Интересна намирница, ретко сум ја среќавала. Како се добива? Првично, ми има многу интересен и интензивен мирис. Значи, за безглутенските сладки производи е идеална комбинација. Што е кокосовиот шекер? Е, значено за него да споменеме дека е исклучиво органски производ. Mm-hmm. Како се добива, може да лесно да се набави кај нас во продавниците за здрава храна има, или во продавниците за здрава храна и е за жало дувозен карактер, мислам ние немаме услови за производство. Да. Меѓутоа што би сакала накратко за неговите здравствени бенефити да спомнам, значи изобилува со витамини и микронутриенти. Значи, дури се велиме дека е органска храна бидејќи го содржи инулинот, а инулинот е еден од диетално влакно кое што игра многу голема улога во нашиот дигестивен систем. Диеталните влакна имаат улога, значи буквално народски ќе се искажам како шмиргла на нашите црева. Толку до тој степен ги чиста цревата. Значи покрај инулинот содржи големо количество на железо. Содржи многу големо количество на магнезиум и цинк. Значи, буквално, без грижа на совест, можеме да го користиме како за сладувач. Затоа те прашав, затоа што јас ритко сум, искрено прв пат гледам тебе како го користиш, ритко да сум видела некои други кои што го користат и суглед на тоа што велиш дека е достапен во нашите продавници за здрава храна, може да им дадеме само совет на нашите гледачи дека може да си набават кокосов шекер. Секако, така, меѓутоа, кокосов шекер, токму така, меѓутоа, може би не се користи многу често поради цената. Поради цената, добро, но... Поради здравствениот бенефит, цената му е оправдана. Ова е уште еден момент тоа со кој што кажа, се... Може би голем дел од луѓето не се ни свесни за здравствените бенефити. Од друга страна, со оглед на тоа што кажа ти дека е увозен, веројатно се си има своје во позадина на цената на овој производ. Токму така, меѓутоа уште еден момент со кој што се соочуваат, особено заболените од целијакија, е цената на производите. Еве споредбено ќе кажам дека едно безглутенско брашно на рафтовите во поголемите маркети, последниот пат јас кога го земав, беше 259 денари еден килограм. А ако споредиме со обично брашно, сега обично брашно навистина одамна немам купено, меѓутоа еве интегралните брашна се движат од 60 денари па нагоре. Навистина буџетот им е оптеретен. Каде се здравствено оптеретени, па уште и ограничени или во поглед на тоа што смеат да конзумираат, затоа што навистина им треба безбедна храна. Од друга страна, напак, и ова што го споменуваш ти, уште еден голем проблем, кој што верувам дека е големо значење за нив, па иве може ќе не слушне Татјана, ќе не слушнат никој од надлежните кои што можат и нешто да преземат на оваа тема. Верувам дека е голем проблем за сите оние кои што во нашата земја живеат и функционираат, а едноставно мора да бидат на ваква безглутенска
искрено. Точно, токму така. Доколку ги прашаме производителите, они секогаш велат дека производството на тој вид брашно им е поскапо. Ете конкретно пример ќе дадам со оризовото брашно. Оризовата житарка е на пример малце постаклеста и она не проаѓа низ оние сита преку кои што се прави брашно, едноставно пука и лета. И затоа велат дека треба во посебни машини тоа да се прави, така натаму кои што се поскапи и добро, верувам така, да. Дека нели има се во позадина, так. Но од друга страна пак ете, треба да им се дади колку толку некаков, не знам, некаква поддршка и помош и помош да на оние кои што за жал се соочуваат со вакви здравствени проблеми, и храната е основно нешто што мора да го правиме во текот на денот. Мора да јадеме за да живееме. Мора да јадеме за да живееме, да, така што веројатно ќе се најде, не знам, некој баланс за сите. Ајде да се вратиме на рецептот. Значи ставивме оризово брашно, 2 лажици кокосов шекер, 2 лажици маслиново масло, 2 лажички прашок за пецево и сега на крај додаваме смесата од банана и оризово брашно. Добро. Еве колегите може да не го пуштат и рецептот, го гледате, веќе испишан на екраните. Слободно запишете си што се од намирници ви се потребни. Верувате многу малку се на број како што може и да видите. Ние веќе во овој разговор го правиме вториот рецепт, односно мафините без глутен и без алергени. Уште еднаш ќе додадам дека еве додека Татјана ја меша смесата. Претпоставувам јува може со миксер, ама може и рачно, затоа што нема... Доволно 5 минути само мешање, убаво да се соединат, значи, оризовото брашно и прашокот за пециво, бидејќи он има таква некоја структура како скропи, малку потешко се... Безглутенските брашневи и леп, да, кога би се одлучиле да правиме, мора да бидат малку во потечна состојба. Значи, ја гледате, ова е речиси смеса како за палачинки. Како за палачинки, како за палачинки, да кажам. Да. Ама да не ги плаши гледачите, да кажам, густината, да. Туку тоа е нешто што е нели очекувано кога користиме ваков тип на брашна. Јас ќе потенцирам додека Татјана дојде до идеалната смеса, дека користиме оризово млеко, оризово брашно, 2 лажици шекер, 2 лажици масло, прашокот за пицево кој што го додаде предмалку и повторно имаме овошје, овој пат ти се одлучи за бананата. Значи, дали ќе се чувствува вкусот? Јас се прашував дали ќе бидат неутрални овие мафини или сепак ќе доминира малку она киселкост која што ја спомена од јаболкото и сега со бананата може би некоја блажина. Бананата токму така многу баво се осеќа во мафинот. Многу баво се осеќа, а бананата е да спомнеме дека е една од оние растителни комбинации за замена на јајцата. Тоа е да го потенцираме, веројатно не знаат луѓето. Најчесто лененото семе ни е познато чија семе. Чија? Јас сум правила замена на јајце со чија семе или со ленено семе. Па еве погледнете самите, значи малку дури и набабре смесат. Да. Значи кога ќе ги изматиме убаво јајцата, нели добиваме некоја пенаста структура, така да. Значи во оваа ситуација бананата го бананата ја игра таа улога. Ето е сврзувањето во овој рецепт. Супер. А за да биде поинтересно еве за дечиња, пошто го наменив некако рецептот за нив, секогаш ги давам чоколадните топчиња без глутен и без содржина на лактоза, направени од темно чоколадо, го потенцираат вкусот и навистина се прекрасни. Супер. Ете така. Ете, тоа е смесата која што потоа ставате во калап, исто како и оваа претходната, во која што имаше јаболко и брусница. И потоа печате. Исто само да потенцираме овие мафини, на колку се печат? Овие мафини се печат на повисока температура, 220 Целзиусови степени, само 15 на минути. 15 на минути. Доволно е, да. Са во зависност нели од рерната на секој. Секој си ја знае својата по дома. Так. Ете, така, значи тоа се смесите и сега вака магично како на телевизија ги имаме готовите мафини. И вака може нашите колеги да се погрижат и да ги дадат во кадар. Значи овие лево во црвени калапи, Татјана се всушност првите, така? Првите, да. Првите кои што ги направивме, од тоа од озгора декорацијата е всушност кокосот кој што ти го спомена. Кокосовите лушпички, да. Кокосовите лушпи. А ти си исто така малку печен. Јас мислам дека скрос после печењето си ги додала како декорација. Не, печено е заедно. Печено е, супер. Така. И останатите од
со банана. Со банана е сега што направив тука, сега, за да бидеме поколоритни, да, значи половина смеса ја испековме без какао, а во другата половина ставив какао за да биде поинтересно, да видиме дека може различни вкусови, значи тука можеме да играме. Можеме што да сакаме со вкусовите, да. Намирниците се тие, би рекла во основата. Да. А за останатото секако дека луѓето имаат избор и може да си одлучат што ќе стават и буквално да си играат со остатокот од намирниците. Так. Да. Уште еднаш да ги спомнеме кои се оние главните алергии. Так. Значи јајцата и производите кои што содржат јајца, млекото вклучувајќи лактозата и млечните производи, протеинот глутен. Значи содржан во житарките пченица, јачмен, рш, тритикале, спелта и така натаму, и секако многу мора да се внимава многу. Обично пекарските производи кои ги купуваме, мораме да видиме дали има пченица, дали нема, дали има бело брашно, значи формулацијата на брашното задолжително да се. Да, треба после да се, тоа да се ни се тука рибата и морските плодови. Јаткастите плодови, особено кикириките, се многу голем алерген. Кај децата знаете особено проблем да направат. Целерот и неговите производи, сусамот и неговите производи, ете, таанот е еден така производ на сусамот, синапот, меѓу кој спаѓа и сенфот како некој негов производ, и одредени адитиви. Адитивите значи многу често знаат да направат проблем во исхраната, бидејќи никогаш нас не ни е достапна содржината од што е направен тој адитив. Тоа е проблем. Тоа, значи го пишува адитивот само. Тој и тој адитив, меѓутоа ние позадински не знаеме кој адитив е користен. Отприлика да. Тоа. За жал, многу се радувам што Татјана ја обработивме оваа тема, да. Бидејќи ти од твоето искуство спомена дека навистина има бројни луѓе кои што за жал се соочуваат со и со интолеранција, меѓутоа и со алергична реакција на одреден број на намирници. Ти ги спомена главните алергени состојки, а со оглед на тоа што навистина особено глутенот е присутен малтене на секаде, тоа зборува само колку е ограничена исхраната на оние кои што се нели алергични на глутенот. Затоа денеска во таа насока ви споделивме рецепти кои што не ги содржат алергените состојки, односно воопшто не содржат алергени состојки и се безбедни за користење во исхраната. Слободно направете си ги овие мафини и уживајте во вашите оброци. Татјана, ти благодарам многу за убавиот разговор и те очекуваме повторно на некоја друга тема и се разбира со други рецепти. Ви благодарам и на вас уште еднаш за поканата. Драго ми беше за прв пат сум во Телма телевизија, меѓутоа навистина пријатно се чувствувам и убава работна недела.